Колку сте задоволни од локалните власти? Па може секој да види колку е задоволен, ако не е средено, ако има ѓубре, ако не е подигнато ѓубрето, ако се дозволуваат згради кои што ќе го задушат проветрувањето и така натаму. Може ли некој да биде задоволен? Малце имаат, почнаа сега. Да видиме, да им дадеме малце уште време. Нели, нашиот градоначалник ни отиде на повисока оваа функција, овој дојде сега, нешто ново ќе видиме. Иначе, еве, ја, на пример, живеам у Горно Лисиче, на пример, еве, долго време се влече тоа патиштата, има некои, гледам, обележени се, ама еве, долго време, 3-4 месеца не доаѓа да ги направат. Е, така. Ивица Коневски барем до сега мене ми остави највака. А они се добри, работат своја работа. Кој градоначалник според вас е најдобар? Па спрема телевизија, еве, овој на Кисела Вода, ако не е пропаганда. Иначе добар и нашиот. Ќе сум задоволен. Мислам, од работата на владата, барем за сега. И со таа борба за корупција, за криминал. Катастрофа.